Дами и господа, добро вечер. Понеделник, 16 мај 2011, прва дневна доза за оваа недела и прв ден од изборната кампања за овие парламентарни избори. Кампања со многу ветувања, многу обвинувања и партиски вработувања. Да, и со уште еден куп други работи, ама ај ќе застанеме кај партиските вработувања. Се разбира, јавната администрација е местото каде што партиите ги сместуваат партиските војници, но и место каде се уценуваат сите вработени да гласаат за одредена партија, ако сакаат да си го задржат своето работно место. Една ваква афера откри А1 уште минатата недела, а се разбира во неја вклучена сегашната владејачка партија ВМРО ДПМН. 15 души на список, 15 гласови за ВМРО и можеш да продолжиш да си работиш. Неколку дена по објавувањето, премиерот бегаше од новинарите каде да го сретнеа, а дури во петокот застана да одговори на новинарските прашања. Тогаш нема време да го слушам неговиот одговор, бидејќи бев зафатен со следење на ептен важната приказна со мобилните телефони. Ама денес сум целосно претворен во уво и режија, ако може, дај да слушнеме што кажа премиерот за ова. Она што ние го порачуваме како партија, како влада, како институции, е дека никој не смее да го прекршува законот во никој дел, ниту во запрашувања, уште помалку во било какви притиски. Дури ако е член на ВМРО, или е член на СДС, или е член на било која партија, или не е член на ниту една партија, тој нема право да го прекршува законот и ние нема да го дозволиме тоа, а доколку такво нешто некаде се случи, тоа ќе биде соодветно санкционирано и никому нема да му помогне ниту партиска книшка, ниту припадност, нити дали е близок до еден или до друг. Супер премиере. Од секогаш ми се допаѓала вашата принципиелност и неселективната борба против криминалот. Ама овој пат не сте баш во право. Баш напротив, овој пат грешите. И тоа многу грешите. Прекрасно е тоа што законот е еднаков за сите без разлика на партиска припадност и слично. Ама во случајов нема потреба ниту да почнувате истрага, бидејќи се е кристално јасно. Ама знам дека вие сте на вистина зафатени со проектите и преродбата, па најверојатно не сте имале време да ги слушнете вашите колеги Бичеклиски, Милошовски. И едниот и другиот експресно и многу прецизно открија и потврдија што стои позади аферата со списоците и кој всушност е крив. Слушајте внимателно. А1 монтираше случај од кој што сите ние сме згрозени. Почитувани, ниту еден фалсификат, ниту една монтажа не може да скрие дека А1 е партиски мегафон. ВМРО ДПМН од денес ја става во мирување одлуката за неотужување на новинари. Последниот случај кој го монтираше телевизијата на Велија Рамковски има една единствена цел, а тоа е создавање на изговор и алиби за изборните резултати. Токму така. Изговор, алиби, монтажа и фалсификат. Тоа е тоа. Многу прецизно и со многу аргументи. Значи, господине Груевски, ќе ве замолам да ги послушате вашите колеги и да заборавите на сето тоа што го кажат. Какви закони, каква одговорност, какво санкционирање ви се молам. Што има воопшто да се разгледува кога е кристално јасно дека А1 ја измонтирала аферата, исто како и Бичеклиски треба да бидете згрозени од таква поставка. Мора да е тоа. Инаку ќе испане дека во вашата партија не сте воопшто синхронизирани и секој дава изјави од ракав. По потреба. Или уште пострашно, ќе испане дека с краја било на вистина има нешто во аферата. И така ве викам. Ај се гледаме утре. Чао.